Службата за општи заеднички работи на владата, бирото за судски вештачења, бирото за метеорологија и уште повеќе од 30 на други објекти, претежно подрачни единици на министерства и државата, се на списокот на објекти за кој е објавен тендерот за обезбедување, вреден 2,6 милиони евра. Се бараат 157 обезбедувачи, а главен критериум за избор е на ниската цена. Овој тендер е дел од поголем тендер, кој предходниве три години беше во рацете на фирмата Securicom и за него се води истрага, потврди директорот на Службата за општи заеднички работи Пеце Мирчевски. Во март годинава, финансиската полиција поднесе кривична пријава за злоупотреба на службената положба и соизвршителство за собственикот на фирмата Securicom и за екс-директорот на Созера Васе Доневски, кој добие притвор. Договорот со Securicom истекува во август годинава, вели Мирчевски. Тој тендер беше најголемиот тендер што беше одржување на хигиена, одржување на објектите, обезбедување и одржување на зелени површини. Ние оваа година одлучивме тендер да го поделиме на 4 дела поради трансparentност и поголема конкурентност на економските оператори. Еден од тие делови е обезбедувањето на внатрешно и надворешно обезбедување на објектите кои се под владата на Република Македонија, за кои не надлежно Министерството на внатрешни работи. Според критериумите во тендерот, понудувачот треба да има на располагање 350 работници кои поседуваат службени легитимации за обезбедување издадени од комората, да има најмалку 2 договора за физичко обезбедување во последните 3 години, да има на располагање најмалку 70 парчиња огнострелно оружје и најмалку 20 патрулни возила. Како услов е наведено и фирмата што се пријавила да има речиси 3 милиони евра приход секоја година поединечно за последните 3 години. Од 50 агенции за обезбедување, колку што се наведени на веб страната на Комората за обезбедување, не повеќе од 10 агенции имаат над 350 вработени, велат добро упатени извори за Телма. Мирчевски негира дека со ова се исфрлаат од игра помалите фирми. Сепак се работи за објекти од прва категорија на безбедност, се работи за владени објекти, не, и сите големи фирми може да учествуваат, кажа што е запознана конкурентност. Малите фирми дозволено во тендерот се групираат во заедно и да достават групна понуда да можат да учествуваат во тендерот. Во чии униформи ќе бидат обезбедувачите на 40 на објекти, ќе се знае во септември, кога ќе се отвараат понудите. Зградата на МРТ е еден од 40-тината објекти за кои се бара физичко обезбедување со последниот тендер. Во рамки на објектот се наоѓа и гаражата на Службата за општи заеднички работи на владата. Меѓу возилата кои се наоѓаат во оваа гаража е и Мерцедесот од 600 000 евра, за кој се водеше судски предмет, тенк против екс-премиерот Груевски.